Жителите на Кривогаштани и околните населени места денеска втор ден по ред протестираат поради тоа што единствениот регионален пат кој што ги поврзува општините Крушево, Кривогаштани и Прилеп се сака да се затвори на подолг временски период поради реконструкција на два моста кај селото Врбјани. Жителите се препраќаат да користат тесни селски патишта кои што не ги задоволуваат критериумите за безбеден сообраќај. Инаку, истиот овој пат во должина од околу само 900 метри. Околу мостовите се реконструира повеќе од една година и сообраќајот се одвива во невиден хаос, дури имаше и една жртва. Е, сега тие нудат некоја солуција да се движиме по некои други патишта, кај Кадиносило, кај Обршани, ама таа солуција, значи, воопшто не одговара за таа фреквенција на возила. Ќе настани сообраќаен хаос. Не дај Боже да треба амбулантна кола да дојди. Не се знае човекот дали ќе преживее дури да стаса до Прилеп. Овој пат, значи, не сме да се затвори. До Прилеп одевме за 15 минути, а сега треба за 2 сати да вртиме. Значи, луѓето има потреба на болница да појдат, на работа да појдат, во градинки деца се носат. Има многу проток, има многу потреба од овој пат. Дури се нафаќаме вака да го остат, само да не ги ископат мостоите и да не ни остат простор да се движиме. Значи, нема луѓето кај да се движат, нема кај да одат. Се размислува, да се размислува, да се најде решение, да не се затвори овој пат. Затоа сме тука. Е, сега тука вика, јас не сум надлежен, тој не е надлежен. Значи, проблемот во државава наша е што никој не сака да превземи одговорност. Значи, одговорност ако се превземи, сѐ ќе биде во ред. Или тендеров кога бил овдека, кога се доделувал, никој не спомнал дека овие луѓе овде треба негде да поминува. Значи, стварно е без врска. Да зборувам, значи, во светот секаде за преку ноќ се гради мост. Ајде, кај нас не мора, па не мора 3 години еден мост да правиме. Значи, си има начин. Ама не сака никој да превземе одговорност. И ова, сега, на пример, настрана се фирмиве, имаме фирми овдека, индустриска зона сме. Работнициве се должни сега 2 сати порано да излегуваат, да врта од таму на Битола, да идат до Кривогаштани. Општината ни е тука. Еден документ да ми треба сега мене од Слави, треба да вртам 45 минути или 50, гориво да трошам, за да го земам документов. Жителите ги поддржаа и од општина Кривогаштани, од каде што истакнаа дека се обратиле и до јавното претпријатие за државни патишта, од каде што побарале итно алтернативно решение. Вртењето преку населени места Обршани, Боротино, Кадино Село, тој регионален пат е 3 метра и 60. Тој е само за трактори и коли, а не да се разменуваат два камиони, две поголеми возила. Тука имаме покрај тоа што финансиски трошок на овие граѓани и небезбедност. Жителите велат дека нема да дозволат реконструкција на мостовите и затворање на патот, сѐ додека не се пронајде алтернативно решение.